Ве молам, ве молам, ве молам за внимание, ве молам. Добро, очекував ваков одговор, у вториот дел посебно, а манипулација во првиот дел. Премиере, ако е стварно така како што кажувате, па зашто луѓето не го осеќаат тоа? Ако стварно бројките се така добри, ако стварно добро и домаќински се задолжувате, помалку и остварувате поголем раст, зашто нема зголемување на платите? Зашто нема раст на платите во образование? Зашто нема во социјалната? Зашто нема во здравството? Зошто нема? Ве молам, ве молам да не реагирате од место, ве молам. Мување на минималната плата на 600 евра. Ако така добро ги терате и ги водите финансиите. Вистината е дека тоа што говорите не е вистина. Тоа е суштината. Дека сме презадолжени, дека парите одат за партиски тендери и дека граѓаните немаат никаков бенефит од тоа како ја водите економијата во државата. Со вас, Христијан Мицковски, ние сме на губитничката страна. И сега е на историјата. И ќе останеме заглавени. И ќе бидеме слепо црево, како што сме сега. Во Европа и во светот. Изложени на странски влијанија на трети земји. И ќе биде под ризик и иднината на земјата, и иднината на младите кои што живеат тука. Во однос на последниот дел, оваа ваша обсесија со поранешни функционери кои што плаќате да ги сликаат голи на плажа, ја више не можам да ја разберам, очигледно дека е у сферата на некоја психологија. Благодарам, немам дополнително прашање.